да се подобри нивниот индивидуален развој, да се стекнат со меѓународно искуство во делот на гастрономскиот туризам, како и знаење, вештини и компетенции од областа на кулинарското претприемништво. Денеска во училишниот хол во нашето општинско училиште се одржува промотивен настан по повод проектот Зајакнување на Малешевскиот регион преку кулинарско претприемништво, кој што вклучуваше една група од 23 ученици, кои во периодот од 25 јуни до 9 јули 2021 година беа на студиско патување во Република Грција во општина Јанина. Целите на проектот беа да се развие младиот претприемачки дух кај учениците, да се подобри нивниот индивидуален развој, да се стекнат со меѓународно искуство во делот на гастрономскиот туризам, како и знаење, вештини и компетенции од областа на кулинарското претприемништво. По тој повод, денес во нашето училиште се поканети нашите партнери, соработници од угостителските објекти во општина Берово и општина Пехчево, претставници од општината Берово и општина Пехчево, наши блиски соработници, а се со цел во иднина да ги промовираме активностите не само на локално, туку и регионално и национално ниво. Да се надеваме дека со вакви проекти ќе продолжиме и во иднина и ќе имаме многу други грант донации од Националната агенција и Еразмус Плюс програмата. Јас сум Тамара Стајковска, учесник во проектот за зајакнување на Малешевскиот регион преку кулинарско претприемништво, кој што се реализираше преку Еразмус Плюс програмата на Националната агенција. Нашата група од 23 ученика имаше можност да присуствува на многу едукативни работилници со различни теми, како и корисни обуки од областа на гастрономијата и кулинарското претприемништво.